Стотици луѓе се собраа во населбата Аеродром по повод отварањето на новиот Мај Маркет дисконт во Скопје. Во просториите на дисконтот беа поставени штандови на кои можеше да се дегустираат производи кои се продаваат во маркетот. Денеска на аголот на Трета македонска бригада и булевар Србија беше отворен првиот Мај Маркет дисконт во Скопје, а воедно и шести во Македонија. На 1100 метри квадратни беа изложени многу продукти по релативно ниски цени. Во дисконтот продуктите се одлично организирани и прегледно сортирани, и секој купувач може брзо и лесно да дојде до она што го бара. Покрај стандардните кондиторски продукти, на жителите на Скопје им стојат на располагање готвени јадења од домашната кујна на Мај Маркет, тазе печен леб во секое време, квалитетно месо и свежа риба, како и свежо овошје и зеленчук. Добро дојдовте на отварањето на новиот член од семејството Мај Маркет, Мај Маркет Дисконт. Значи, Мај Маркет настапува со нов слоган, тоа е „Секој денар е важен“, сите цени се добро пресметани, затоа што знаеме дека секој денар е важен за секое домаќинство. Во портфолиото на Мај Маркет имаме свежо печен леб, свежа риба, свежо овошје и зеленчук и све што е потребно за здрава храна. Колку маркети имате досега отворено и дали планирате да се ширите на некои други локации? Како Мај Маркет веќе постојат шест маркети во Македонија. Првиот е во Куманово, Крива Паланка, Пробиштип, Штип, Струмица е најголемиот на 1800 квадрати, Тетово, општина Илинден, сега овде, наредни планови ќе останат во тајност. Тимот на ЗаСЕ МК им посакува успешна работа и голем број купувачи.